Намален е бројот на сообраќајни незгоди на подрачјето на општина Кочани за првите 6 месеци од годинава, информираат од Одделението за безбедност во сообраќајот. Според информациите, оваа година се регистрирани 75 сообраќајки, за разлика од ланските 89. Споредбено со минатата година, од евидентираните 75, три завршиле фатално со три смртни случаи. Од девет незгоди, исходот се тешки телесни повреди, 25 со лесни и кај 38 е причината материјална штета. Ланската година била далеку покритична. Од 89 сторени незгоди на подрачјето на општина Кочани, во четири сообраќајни незгоди петмина го загубиле животот. Седум завршиле со тешки телесни повреди, 22 со лесни и кај 57 сообраќајни незгоди е регистрирана материјална штета. Најчестите причини за настанување на незгодите воглавно се неприлагодената брзина, неправилно претекнување, паркирање на недозволени локации, како и непочитувањето на сообраќајните правила, а како чест фактор многу пати се јавува и алкохолизираната состојба на учесниците. Благиот пад на бројката на сообраќајни незгоди според надлежните се должи на засилените репресивни мерки врз населението, подобрената инфраструктура, висината на казните, како и постојаните укажувања преку разни презентации за воведување ред и дисциплина секојдневно на државните патишта низ.